Покрај Цвегори и Габрово, чиста вода ќе има и за Вирче. Ова е заклучок по денешната работна средба меѓу инвеститорите од Швајцарија и Општина Делчево, а кој се однесува на изградба на нова пречистителна станица. Габрово и Цвегово се приклучени, сакаме да го приклучиме и село Вирче на ова пречистителна станица, за да и луѓето добијат од тоа село чиста вода за пиење. И сега ги гледаме можностите тоа да биде приклучено, разгледуваме можности да биде дел или целиот Цевково тоа филтер станицата, од пречистителната филтер станица до Делчево да биде сменет, дали постои можност за тоа, да поставиме мали хидроелектрични централи на тој потек, да фотоволтаици, за да биде поекономично користењето на таа филтер станица. Изградбата на новата пречистителна станица во Делчево ќе се спроведува во две фази. Во првата ќе се доградува водовод, а во втората ќе се гради пречистителна станица. Покрај пречистителната станица за вода и продолжувањето на мрежата за водоснабдување до селата Цвегори и Габрово, согласно проектот предвидена е инсталација на два капацитета за производство на обновлива енергија, а во делот на институционалната подршка предвидени се корпоративни мерки за развој на јавното предпријатие Брегалница. Владата за реализација на овој проект обезбеди 13 милиони франци, а останатите 6 се помош од Швајцарија.